Во сите овие 10 години, еве 11-та година, откако сум уметнички директор и селектор на фестивал, критериумот секој пат е ист. Најдобрите и најквалитетните представи. Во сите овие години има најмалку 3 представи кои секогаш се во врвот на фестивалот и жирито секој пат заседава многу часови. Многу часови за да се донесе правилна одлука за да не биде никој оштетен и сум радосен и самите се сведоци до сега немал, сме немале никакви проблеми во тој поглед.